благодарам за присуството на овој четврти поред обид на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците да може да почне со својата работа. За жал, не се создадени условите за отпочнување на Комисијата за политички систем, затоа што господијата Катица Анева смета дека таа треба да биде единствениот функционер во Република Македонија, кој што никогаш не треба да дојде во највисокиот законодавен дом на граѓаните на Република Македонија, и дека може сите институции, и председателот, и собранието, и судовите, и другите институции да ги прогласи за нелегитимни, единствено себе сметајќи се за легитимна. Собранието на Република Македонија, уште еднаш ке речам, е највисокиот законодавен дом на македонската држава. Во Собранието на Република Македонија, 25 години наназад, доаѓале сите председатели на оваа држава. И господинот Киро Глигоров како председател, и господинот Борис Трајковски како председател на државата, и господинот Бранко Црнковски како председател, и господинот Ѓорги Иванов како председател. Народ и граѓани ги гласале и ги бирале. Доаѓаат сите премиери на државата, доаѓаат сите министри, сите избрани и именувани функционери. За жал, господијата Катица Јанева смета дека не треба да дојде во овој парламент. Со жалење можам да констатирам дека не се создадени елементарните услови за почеток на оваа седница и за незиното проложување, дополнително сите ќе бидете известени. Ви благодарам на сите за денешното присуство. Дали стави равенка меѓу специјалниот јавен обвинител и државното јавно обвинителство? Околу врската дека треба да се присуствува на извештај. Не знам дали знаете, од 2005 година не е разгледуван извештај овде од Државното јавно обвинителство. Така да, она што пратеничката група на СДСМ минатата недела го кажа, ќе го повторам и денес. Значи, прво, кршење на деловнике без да објаснувате дека нема услови за одржување на седница, бидејќи нема представник, а претходно да го немате утврден од дневниот ред. Значи, на Комисијата за политички систем дневниот ред не е утврден. А тоа е извештај за работата на специјалното јавно обвинителство, кој што го има на седницата на собрание. Значи, како точка на дневен ред, тоа го има на седницата на собрание, и сега се чека да заврши Комисијата за политички систем, за да може точката на дневен ред да се разгледува на седницата на собрание. Не знам зошто не го утврдува дневниот ред, па после ако мисли по негово господинот Ѓорчев дека нема услови, тоа може така да се го констатира. Но таму не е утврден ниту дневниот ред. И затоа ние не гледаме причина за да учествуваме таму во тој циркус и театар кој што тие го прават. Што станува сега со извештајот? Дека вчера Советот за јавни обвинители го оцени како негативен. Што ќе се случи во собранието? Значи, не сакам да коментирам што кажал Советот за јавни обвинители, тоа е нивно право и обврска. Дали треба да оценуваат или не, тие си знаат најдобро. Фактот дека останува дека СДСМ, пратеничката група на СДСМ, ќе учествува во работата за разгледување извештајот на специјалниот јавен обвинител истиот момент кога господинот Ѓорчев ќе утврди дневниот ред. Одма сме спремни, бидејќи имаме сериозни работи кои што сметаме дека треба да бидат изнесени таму. Дали значи дека на седницата на собрание нема да се разгледува? Нема да се разгледува затоа што видовте, имавте и прилика да видите на вчерашната седница, се одложи точката, бидејќи не се создадени услови. Создавањето на услови е да заврши комисијата. Може. Се распушти парламентот како што е предвидено? Значи, во неколку наврати сме го кажале тоа. Исполнувањето на условите, тоа е прочистување на избирачкиот список и регулација на бирите, се клучниот услов за одржување на фер и демократски избор. Одлуката која што има донесено за распуштање е донесена, знаете, како едностранно, од страна на ВМРО, ДПМН и ДУИ. Ние не сме учествувале во носење таква одлука. Да ви кажам искрено, тие се предлагачи на тој закон. И не ми е јасно што се случило во овие два дена за да се повлечат. Покрај господијата, значи Светлана Јакимовска и Муса Ибрејмија, тоа е од ДУИ, така да што се случило. Нашиот став беше многу јасен од почеток, дека сме против носењето на тој важен системски закон и во скратена постапка и без јавни расправи и без било што. Затоа што тоа е на одреден начин барање за спас на врхушката од ВМРО да помене. Благодарам.